Добро вечер. Втор дневник на телевизија О2. Република Македонија утринава цел на терористички напад. Соработка на Македонија, Албанија и Црна Гора за менаџирање на рибарството. Во очи на 22 април светскиот ден на планетата Земја. Како можеме да управуваме со сите стресни состојби кои не се секојдневни, а го вознемируваат нашиот систем? За О2 телевизија објаснува психологот Теодора Костовска. Заврши двегодишниот ИПА проект Црно и Сиво наспроти Сино и Зелено, чија што цел беше да помогне во ефективна и одговорна употреба на природните ресурси во прекограничното подрачје на Охридското езеро. Единицата за спасување на планини и непристапни терени. Викендов имаше уште една успешна акција на Галичица. Основното училиште Дебрца со значителни успеси за учебната 2014-2015 година. Во дневников и избор на вести од светот и спортот. Гледајте на! Ние сме очека, не сакаме Охридски договор, туку наша држава. Терористички напад на Карулата во Кошинце. МВР превзема мерки за расчистување на случајот. Менаджирање на рибарството преку соработка на Македонија, Албанија и Црна Гора. Проект во соработка со германската влада. Јапонскиот летечки воз постави рекорд во брзина. Леташе со 603 км на час. Република Македонија, односно државните институции, утринава околу 2 часот и 30 минути по полнок биле цел на терористички напад. Ова го истакна помошник министерот за внатрешни работи Иво Котевски, кој притоа нагласи дека се работи за околу 40 на лица кои носеле маскирни униформи со ознаки на УЧК и меѓу себе комуницирале на албански јазик. Котевски додаде дека Министерството презема мерки за целосно расчистување на нападот на караулата, а во моментов атмосферата во Кумановско Гошинце е мирна под надзор на полицијата. Утрина во околу 2 часот и 30 минути по полноќ, Република Македонија, односно државните институции, беа цел на терористички напад. Како што информираше помошник министерот за внатрешни работи Иво Котевски, се работи за поголема група од околу 40 на лица која нападнале караулата Гошинце во близина на северната граница. Котевски посочи дека лицата биле добро вооружени и носеле маскирни униформи со ознаки на УЧК и меѓусебно комуницирале на албански јазик. Помошник министерот додаде дека при нападот биле заробени четворица полициски службеници кои во моментот биле дежурни во караулата. Лицето кое што ја предводело групата на албански јазик преку преведувач, кој што говорил на лош македонски со србизми, им се обратил на врзаните полицајци со следниве зборови. Ние сме од УЧК, пренесете на сите дека ниту Ахмети, ниту Груевски не може да ве спасат. Ние сакаме наша држава и не сакаме никакви Охридски договори. По ова наврзаните полицајци им било дадено време од половина час пеш да си заминат од караулата и им упатиле закани дека доколку порано го направат тоа или доколку останат ќе бидат ликвидирани. Во меѓувреме членовите на групата го одзеле оружјето кое го пронашле во полициската станица и радиоврските на полициските службеници и им ги искршиле мобилните телефони. По половина час еден од полициските службеници кој што не бил врзан станал ги земал клучевите од лисиците кои што биле оставени на земја во нивна непосредна близина. Ги одврзал сите колеги и пеш се упатиле по патот надолу, а во еден момент, одејќи по патот, слушнале и долг рафал од автоматско оружје. Според првичните сознанија и оперативни информации станува збор за лица од Косово, но дополнително се работи на обезбедување на соодветни докази. Министерството за внатрешни работи презема мерки за целосно расчистување на нападот на караулата. Полицијата презема сериозни мерки за целосно расчистување на терористичкиот напад, кој утринава се случи на караулата кај Гошинце, информира денес од МВР. Според првични неофицијални информации, утврден е идентитетот на дел од членовите на групата, која утринава влезе во караулата и ги нападна четворицата полициски службеници. Првичните и непотврдени сознанија велат дека како лидер на групата е идентификуван командант Џевайр Адеми од Гнилање, Косово. Дел од логистиката на 40 члената група биле известен Фарук, како и Ерхан и Кадри Байрами. Утврден бил идентитетот и на останатите членови на групата, кои вооружени со маскирни униформи и ознаки на УЧК влегоа во караулата кај Гошинце. Полицијата презема сериозни мерки за целосно расчистување на терористичкиот напад, кој утринава се случи на караулата кај Гошинце, информира денес од МВР.
Менаджирање на рибарството преку соработка на Македонија, Албанија и Црна Гора. Семинарот кој деновиве се одржува во хотелот Инекс Горица е во рамките на остварување на втората фаза од проектот за справување со одржливо управување со биодиверзитетот во трите големи балкански езера – Охридското, Преспанското и Скадарското. Компетентни представници од ова област имаат можност за размена на практични знаења. Соработка помеѓу Македонија, Црна Гора и Албанија за менаџирање на рибарството. Проектот за справување со одржливо управување со биодиверзитетот во трите големи балкански езера, Охридското, Преспанското и Скадарското, кој го спроведува германската влада преку Друштвото за меѓународна соработка ГИЦ, во рамките на развојот на третата компонента посветена на менаџментот на рибарството, ја започнува втората фаза. За таа цел деновиве се одржува семинар во хотелот Инекс Горица. Менаџирањето на рибарството опфаќа две ориентации, вели за одва Ралф Певелинг, тим лидер од ГИЦ. Првата се поврзува со собирањето на повеќе податоци и информации за рибниот свет, бројот на видовите, сите видови на информации кои се потребни, а се поврзуваат со управување со расположливите залихи. Многу информации и податоци се се уште потребни за да се донесат правилни одлуки во овој контекст. Другата ориентација се однесува на разликата помеѓу знаењето и менаџирањето на рибарството, кое е сосема различно. Затоа е потребна многу пракса во однос на рибарството, знаење за критериумите на управување со залихите. Така, на пример, потребно е да се знаат периодите кога е дозволено ловење на риби, кога не е, кога е периодот за мрестот. Се ова е дел од законската регулатива која се однесува на рибниот фонд, која е дел од националната легислатива, и земјите мора да имаат авторитет да развиваат своји идеи и процедури, но и да разменуваат своји искуства, бидејќи рибите не ги знаат разликите меѓу Албанија и Македонија кога се движат по водните ресурси. Бенефитот е размена на практични знаења помеѓу компетентните представници од оваа област, додека долгорочниот бенефит е имплементација на вештини за менаџирање помеѓу овие земји во склоп на националната легислатива. Три лица го загубиа животот, а 200.000 луѓе останаа без електрична енергија во бура што ја погоди областа на Нов Јужен Велс во Австралија. Локалната метеоролошка служба соопшти дека временските услови во наредните денови би можели да се влошат, но и ги предупреди жителите да не излегуваат од своите домови. Во продолжение, 7 лица загинаа во авионска несреќа во Доминиканската република. Едномоторниот авион паднал на терен за голф, а пренесувал туристи од Шпанија и Велика Британија. Меѓу загинатите е и пилотот од Доминиканската република, додека имињата на туристите се уште не се откриени. Се уште не се познати причините за падот на малиот авион. Три лица загинаа, а 200.000 луѓе останаа без струја во силната бура што ја зафати Австралија. Бурата ја погоди областа на Нов Јужен Велс во Австралија. Порен дошт и ветер со сила од 100 км на час урнаа голем број на дрва и потонуваа бродови. Во Дангок, каде има многу поплавени куќи, две лица се водат за исчезнати, а властите организираа евакуација на целото население. Временските услови во наредните денови може да се влошат, соопшти локалната метеоролошка служба, и притоа го предупреди населението да не ги напуштаат своите домови. Стивен Пирс, представник од нетните служби, вели дека примени се 3000 повици за помош, а во поплавените подрачја изведени се 20 спасувачки акции. Министерот за внатрешни работи Дејвид Елиот изјавил дека ваква катастрофа ја нема зафатено Австралија со децении. Седум лица загинаа при пат на мал авион на терен за голф во Доминиканската република. Во авионот имало 6 туристи од Велика Британија и Шпанија, а авионот полетал од Пунта Кана до Аројо Барила, соопштија локалните власти. Канцеларијата за цивилно воздухопловство соопшти дека меѓу загинатите е и пилотот од Доминиканската република, а имињата на туристите не се објавени. Се уште не се знае колку туристи се од Шпанија, а колку од Велика Британија. Пипер PA-32 се урнал набрзо после летувањето од засега непознати причини, а сведоците наведуваат пилотот се обидел да слета на теренот за голф, што може да значи дека авионот имал проблем со моторот. Дваесет и втори април е светски ден на планетата Земја. Со незиното одбележување се покажува дека екологистите активно действуваат на глобално, национално и локално ниво. Дејан Пановски, представник од Министерството за животна средина и просторно планирање, вели дека за заштита на животната средина треба да обрнеме посебно внимание на заштита од отпадни води, справување со сметот во смисла на подигнување на јавната свест, како и урбанизацијата која нема да ја штети на животната средина.
Денот на планетата Земја 22 април и оваа година покажува дека екологистите и еколошкото движење е активно на глобално, национално и локално ниво. Сите активности кои се преземаат треба да покажат дека човештвото се уште е загрижено за својата животна средина и за својата планета, вели Дејан Пановски, представник на Министерството за животна средина и просторно планирање. Ако тоа го сведиме на локално ниво, тогаш треба да се знае дека овдека во Охрид имаме еден посебен момент дека постоиме токму заради животната средина, заради ова езеро, заради сите природни редкости кои што ги има, и еден ваков ден треба да ни послужи да се обединиме и на национално и на локално ниво околу заштитата на тие ресурси, затоа што без тие ресурси всушност тешко дека повеќе би постоеле на овој простор. Тој додава дека премалку е да се посвети внимание на планетата Земја само во овие денови, а потоа немилосрдно да се однесуваме кон неа од аспект на вода, смет, шуми и од аспект на сите други медиуми на животната средина, со кој чин вршиме атакт и врз себе си. Најважно за нашето поднебје е да обезбедиме долгорочно заштита од отпадните води, за да го заштитиме квалитетот на езерото, потоа да обезбедиме однесување со цврстиот отпад, затоа што јавната свест ја имаме до некаде дека треба да се штити, меѓутоа индивидуалната свест се уште ни стои назад, и секако треба да обрнеме внимание на претераната урбанизација, односно да не и наштетиме на животната средина повеќе од она што таа може да го врати. Како екологист, сметам дека мојата задача е да ги изнесам еколошките принципи кои се однесуваат на тоа дека треба да сме свесни од природата, да не земаме онолку колку што не можеме да ја вратиме, но и заедно да се обединиме околу еколошката идеја која треба да обезбеди економски развој на локалната заедница и квалитетна иднина на живењето, додава Пановски. Инаку утре во Охрид ќе биде одбележан денот на планетата Земја со хепенингот насловен како Охрид Фин, зелени син, со почеток во 13 часот на градскиот плоштад. Зошто здивот е толку важен во справување со стресот? Поради динамиката на новото време, ни треба повеќе енергија за да се справиме со стресот во секојдневниот живот. Утре во рамки на настанот по повод одбележувањето на Светскиот ден на планетата Земја, психологот Теодора Костовска ќе одржи работилница за тоа како можеме да управуваме со сите стресни состојби кои не се секојдневни, а го вознемируваат нашиот систем. Учејќи како да управуваме со здивот, учиме како да се справиме со стресните ситуации, вели психологот Теодора Костовска од Фондацијата Уметност на живеењето. Утре во рамки на настанот по повод одбележувањето на Светскиот ден на планетата Земја, Костовска ќе одржи работилница за тоа како можеме да управуваме со сите стресни состојби кои не се секојдневни, а го вознемируваат нашиот систем. За сите што ќе бидат тамо, чи ќе можат прво да се запознаат со тајната што се нарекува здив и како да се однесуваме со него. Учејќи како да управуваме со здивот, учиме како да се справиме со стресните ситуации, односно како да ја зголемиме нашиот капацитет, за да тој биде во состојба, во секоја ситуација имаме правилни и добри решенија. Здивот и техниките на дишење се многу важен елемент во процесот на справување со стресот. Динамичниот модерен живот ни диктира и потреба од повеќе енергија, флексибилност и зголемена концентрација, а техниките на дишење ни помагаат во процесот на урамнетежување на емоциите и мислите. При тоа и да се подготвиме за медитација, за која нашата ментална активност природно се смирува, а тоа му овозможува на умот да постигне природна состојба на радост. Затоа што здивот е тоа што е тема на разговор, како да се однесуваме кон здивот, здивот да ја откриеме тајната која здивот ја крие, односно да многу суптилно, многу природно, многу меко поминеме или ги ставиме во баланс емотивните наши состојби со ментални. Костовска вели дека клучот за постигнување по голема среќа не е многу далеку, се е во нешто толку едноставно како што е здивот. Заврши двегодишниот ИПА проект Црно и сиво наспроти сино и зелена, чие што цел беше да помогне во ефективна и одговорна употреба на природните ресурси во прекуграничното подрачје на Охридското езеро. По тој повод денес одржа конференција на која беа презентирани резултатите од проектот, а присуствува и представници од сите засегнати страни и чинители. Проектот беше имплементиран од локална агенција за развој Струга во соработка со Euro Partners Development од Албанија, а поддржан од Европската унија.
Заокружен двегодишниот ИПА проект «Сино и зелено наспроти црно и сиво», чија што цел беше да помогне во ефективна и одговорна употреба на природните ресурси во прекуграничното подрачје на Охридското езеро. Денес беа презентирани заклучоците од проектните резултати. Гјоко Зоровски од Локалната агенција за развој Струга рече дека црните еколошки точки од езерото кои постојат повеќе од 20 години се делумно решени. Во однос на тоа загадување кое доаѓа од точкести од дифузни извори на загадување, пред се од земјоделието, исто така и од нерешениот проблем со канализационниот систем околу брегот на езерото, односно на селбите кои што не се вклучени во колекторскиот систем и на македонска и на албанска страна. Зоровски додаде дека дополнителен проблем е и несинхронизираноста на управувачките структури во двете земји. Во склад со европските директиви потребно е афирмирање на заеднички тела кои заеднички ќе го управуваат сливот на Охридското езеро. Инаку проектот беше спроведен од страна на Локална агенција за развој Струга и Europartners Development Tirana. За подобро разбирање на проблематиките, ние денес тука ги донесовме сите компетентни кои работат со води и шумарство. Работата воопшто не е едноставна и ние континуирано работевме со сите засегнати страни, а формиравме и локални групи на действување за подобра имплементација на проектот. Сето ова ќе заврши со студиска посета еднаш во Албанија и еднаш во Македонија. Пингули додаде дека главната цел е локалните групи на действување од двете страни на границата да работат како независни структури кои ќе спроведуваат проекти поддржани од Европската унија во интерес на крајбрежјето на Охридското езеро. Ние учествувавме со наши ученици во проектот 40 на дечиња посетија Галичица и прочистителната станица и е најхуманата работа бидејќи дечињата се тие кои што понатака ќе го промовираат синото и зеленото наспрем сивото и црното. Проектот е дел од ИПА прекуграничната програма помеѓу Македонија и Албанија. Единицата за спасување на планини и непристапни терени. Викендов имаше уште една успешна акција на Галичица. Раководителот на оваа единица, Антонио Додевски, не информираше дека се работи за заглавено моторно патничко возило со три лица, две возрастни и едно малолетно. Акцијата била успешна и после неколку часови лицата биле извлечени. Уште една успешна акција на единицата за спасување на планини и непристапни терени, како што информира раководителот на оваа единица Антонио Додевски, во неделата вечерта после 22 часот добиле повик за заглавени две возрасни и едно малолетно лице на превод на Галичица поради условите кои се уште владеат таму, односно постоењето на снежна покривка која се уште не е отстранета. Наша екипа излезе веднаш на терен, вечерта ги стигнавме до лицата и значи пробавме да им помогнеме во таа една чудна ситуација. Значи не стануваше збор за никаква несреќа или повреди на терен, едноставно во длабок снег беа заглавени луѓето со обично патничко моторно возило. Додевски истакна дека акцијата траела неколку часа, но сепак во комуникација со секторот за внатрешни работи и со Центарот за управување со кризи успешно ја реализирале и оваа акција. Морам да потенцирам дека вработените во Национален парк Галичица уште веднаш, откако стапивме во контакт преку СВР Ресен Сонив, тргна да ни помага. Раководителот на единицата за спасување на планини и непристапни терени воен упат и апел до граѓаните да внимаваат при користењето на овој пат, бидејќи се уште постојат големи снежни наноси, а ја нагласи и потребата надлежните поредовно да го одржуваат овој патен правец. Јапонскиот лебдечки воз постави нов рекорд. Минатата недела се огласи остварувајќи брзина од 509 км на час, а денес се огласи повторно, истакнувајќи дека е поставен нов рекорд од 603 км на час. Возот е планиран да сообраќа на релација Токио-Нагоја во 2027 година. И сад исто така спрема лебдечки воз кој ќе се движи на релација Њујорк-Вашингтон. Премиерот на Јапонија ги посети сад за да провери како напредува ултрабрзата железничка станица. Нов рекорд на јапонски лебдечки воз. Возот на магнетна левитација минатата недела поставил рекорд, остварувајќи брзина од 509 км на час, за 9 км повеќе од дотогашниот рекорд остварен во 2003 година. Денес компанијата се огласи повторно, соопштувајќи дека возот уште еднаш го соборил рекордот за брзо возење, достигнувајќи брзина од 603 км на час. Возот е тестиран од страна на 29 техничари, ке се обреќа на релација Токио-Нагоја.
а се планира да се пушти во 2027 година. Ваков воз набрзо е можно да се постави во САД на релација Нью Йорк-Вашингтон. Возовите Маглев се базирани на лебдечка технологија, во која магнетните полиња ги креваат и придвижуваат возовите над шините. До крајот на месецов премиерот на Јапонија ќе го посети САД за да види како напредува ултрабрзата железничка станица што ги поврзува Сан Франциско и Лос Анджелес. Нова релација, возовите треба да профункционираат во 2019 година, а ќе возат со брзина од 320 км на час. Основното училиште Дебрца со значителни успеси за учебната 2014-2015 година. Како позначен реализиран проект е мултиетничка интеграција со основното училиште Нудри Музери од Корошиста Стушко. Учениците учествуваат на повеќе надпревари со што имаат и завидни резултати, како надпреварот во основното училиште Живко Чинго, каде во Велгошти освоја второ место во фудбал. Детски литературен фестивал Ракат ки Скопје 2015-ка. 15-та. Ученичката Моника Јончевска го освои првото место. А Елена Наумовска во мај месец треба да учествува на државниот надпревар по географија. Во иднина се планирани реконструкција на дел од училиштата, како и доградба на истите, вели директорот Иван Димовски. Основното училиште Дебрца во текот на учебната година реализира повеќе проекти од областта на образованието, а еден од нив е проектот за мултиетничка интеграција што е реализиран со основното училиште Нудри Музери од Струшкото село Корошишта. Во иднина во соработка со локалната самоуправа се во план да доградат уште едно училиште во Лешани, како и реконструкција на училиштето во Оровник. Училиштето исто така учествува и во повеќе проекти. Страна на училиштето направени се повеќе посети, од кои една е направена во исто е влезена во проект, музеот во училиштата и училиштата во музеите. Во рамките на проектот беше направена и посета на градот Скопје и на музеите на Народно-ослободителната војна, на Република Македонија и археолошкиот музеј. Учениците активно учествуваат на повеќе надпревари. Имаат постигнато завидни резултати, како на надпреварот за фудбал кој се одржуваше во Живко Чинго во Велгошти го освоја второ место. На сега одржаниот детски литературен фестивал Ракатки Скопје 2015-та, ученичката Моника Јончевска го освои првото место под менторство на предметниот наставник по македонски јазик Татјана Новеска, а на државниот надпревар по географија на ниво на Република Македонија, кој треба да се одржи во месец мај во главниот град, ќе се надпреварува Елена Наумовска под менторство на наставничката Билјана Селјановска. Имат училиштето за разлика од пред 10 години многу помалку ученици, ама и многу повеќе подобрени се условите за работа. А иначе владата прави напори, значи дава средства и за ученици во рурални средини, кај што се многу малку ученици, за да се одржи населението во тие региони, да не бидат регионите запуштени. Од сите училишта, како основното училиште Дебрца Белчишта, подрачното училиште Велмеј, подрачното училиште Мешејшта, подрачното училиште Требеништа, подрачната паралелка Оровник, подрачната паралелка Горенци, Волино, Ботун, Злисти, како и Лешани. Голема хуманитарна акција на градскиот плоштад во Охрид. Младите охридски музичари излегоа на плоштадот со цел да соберат парична помош, со која ќе му помогнат на младиот Зоран Георгиевски од Вевчани да направи трансплантација на срце, која чини од 300 до 500 илјади евра. Неговото семејство нема можност да ги обезбеди сите средства, затоа се молат сите хумани граѓани да помогнат колку што можат. Дамјан Печиновски, Данијел Јовески, Горан Папас беа само дел од музичарите кои учествуваа на хуманитарната акција. Охридските музичари во хуманитарна акција. Голем број граѓани и музичари се собраа на градскиот плоштад во Охрид да донираат за младото момче Зоран Георгиевски од Вевчани, на кој му е потребна итна трансплантација на срце која чини од 300 до 500 илјади евра. Со оваа хуманитарна акција ќе го покажеме вистинското лице на Охрид, да видат сите колку охридјани се хумани, истакна за гледачите на О2 телевизија Јован Куциновски. Напишав на Facebook дека ќе изедам со гитара. Ќе ги повикам сите охридјани и музичари што сакат да излезат свари и да донират за тоа дете, пошто е стварно битно. Така да, мене ми е мило што дојдам многу луѓе и многу музичари што ствари ќе ми се
приклучат во цела ова акција. Јован Куциновски за О2 додаде дека целта на оваа акција е да се соберат што повеќе пари кои се потребни за да се спаси животот на момчето од Вевчани. Во денешната хуманитарна акција се приклучија нашите музичари Дамјан Печиновски, Горан Папас, Данијел Јовески и уште многу други. Нашите сограѓани беа хумани и донираа за Зоран, но и уживаа во прекрасните изведби на охридските музичари. Зоран уште од рани години страдал од многу болести, но ситуацијата станала критична кога му се појавила дилататитивна кардиомиопатија уште на 19 години. Намалената срцева функција има негативен ефект врз белите дробови, црниот дроб и друг систем во човечкото тело. Семејството не е во можност да ја собере сумата која е потребна, па затоа апелира до сите хумани граѓани да помогнат, да спасиме еден млад живот, да подадеме рака кога најмногу треба. Срцето на Зоран нема време за чекање. Времето денеска во Македонија сончево со умерена облачност. По сончевиот ден кој го имавме денеска, во среда не очекува зголемување на облачноста и постојат услови за локални врнежи од дожд. Минималните температури од 1 до 11 степени, а дневните до 8, односно до 18 степени. Прогнозата за четврток пак е по студено утро со утрински температури од минус 2 до 7 степени. Во текот на денот дневните температури се движеа од 12 до 21 степен. На О2 телевизија следува метеа. Почитувани, го следевте второто издание на Дневникот на О2 телевизија. Имајте пријатна вечер со програмата на телевизија О2.